Stop Shop, ние ги препознаваме вашите желби. Наскоро нов маркет, населба Христо Узунов. Ваш најдобар избор, Stop Shop. Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Импресиите од промотивната тура Охрид 2014 така ќе се пренесуваат на Балканот и пошироко. Се решава статусот на волонтерите во детската градинка. Од наесен ќе се отвараат спортски академии за фудбал и ракомет. Децата од основното училиште Христо Узунов желни за културно, уметнички и спортски живот. Низа критики на адреса од СДСМ упати Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН. Пред Охријан и представен Зоран Поповски, кандидатот за председател на ГРОМ. Дневникот следува веднаш по временската прогноза. Гледајте не. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Денес времето во Охрид умерено облачно со сончеви периоди и максимална дневна температура од 18 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1009 хектопаскали, ја дуваше и слаб југоисточен ветар. Во сабота, во поголемиот дел од Европа, времето ќе биде нестабилно со локални врнежи од дошт. Врнежи од снег ќе има се уште на областа на Алпите. Во останатите предели од континентот, времето претежно сончево со локална облачност. Најтопол европски главен град ќе биде Атина со 22 степени, а најстуден Москва со само 3 степени Целзиусови. На Балканот, утре времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дошт и грмотевици, како и ветровито. Дневните температури ќе се движат од 13 до 21 степен Целзиусов. Во Македонија во сабота не очекува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дошт и ветер. Утринските температури ќе се движат од 3 до 11, а дневните ќе достигнат 14, односно 23 степени. Во Скопје утре времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дошт проследени со ветер. Утринската температура од 8, а дневната до 20 степени Целзиусови. Во Охрид во сабота не очекува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дошт проследени исто така со ветер. Утринската температура околу 6 степен, а дневната ќе достигне до 18 степени Целзиусови. Во недела во нашиот град не очекува облачно време со пообилни врнежи од дошт, за да од понеделник следи постепена стабилизација на времето. Температурите во нашиот град ќе се движат во интервал од 13 до 19 степени Целзиусови. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Thank you.
Поликлиника Дарон. Поблиску до здравјето. Вкус кој не се заборава, компанија Бако конечно и во Охрид. Светски стандард за производство и преработка на зрнести и јаткасти производи, прашкасти и кондиторски материјали, бомбони, чоколади, сите видови суво овошје, локум, житарици и здрава интегрална храна. Хранете се здраво, живејте долго, со производите на Бако. Стоп шоп акција! Аргета постна паштета 54 денари, чипси домакински чипс 57 денари, Луна крем од 400 грама 59 денари. Стоп шоп, гледа да ти се исплати. Добро вечер. Второ издание на дневникот на ТВМА. Представници на туроператори, туристички агенции, медиуми од Турција, Албанија, Србија, Бугарија, Русија и Косово во наредните два дена ќе ги посетат хотелските капацитети во градов, како и најпознатите туристички места. Посетата е во рамки на пилот проектот на Општина Охрид, промотивна тура Охрид 2014-та. Во рамките на програмата за поттикнување на развој на туризмот, Општина Охрид организира промотивна тура Охрид 2014-та. На оваа тура присуствуваат представници на туроператори, туристички агенции и медиуми од Турција, Албанија, Србија, Бугарија, Русија и Косово, кои во наредните два дена ќе ги посетат хотелските капацитети во градов, културно-историските знаменитости, формите на алтернативен туризам, руралните средини, планината Галичица, заливот на Коските, клубот за параглайдинг и друго. Јас верувам дека ова година како пилот проект веќе кој е започнат и ќе имаме успех пред се во промоцијата на нашиот град, а од друга страна, она што најмногу го очекуваме ние е практично склучување на аранжмани со нашите туристички чинители во градот, пред се оваа средба, односно оваа посета која што ја организираме и оваа промотивна тура е наменета кон нив, значи она што ние ќе го оствариме во текот на овие 4 дена во Охрид, се надевам дека за брзо време ќе вроди со плод. Садик Мале, председателот на Унијата на туроператори од Тирана, потенцираше дека ваквите средби значително ќе влијаат врз големувањето на бројот на гости кои во иднина ќе доаѓаат во Охрид. Земајќи го предвид ова промотивна тура и политиките што ги има влада на Република Македонија, олеснителните околности, субвенциите што ги дава во туризам. Ка рич шум потенцијалет дhe мунсит е ориентимит тë туреве дhe тë пакетаве туристике тë туроператори шqiptar që пënoj në район дрет Македонис. Ја зголемува можноста за поголема соработка, што значи донесување на повеќе туристи спрема Македонија. Турските туристички работници велат дека во Турција за Охрид малку се знае. Додава дека неговите убавини се бесконечни и Турција треба да дознае за нив. Şimdi biz döndükten sonra pazartesi itibariyle bir hafta içinde bu çektiklerimizi buraya güzellikleri montaj değil. Holiday TV, internet televizyonu, The Best Internet TV Channel. Oradan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda Holiday Magazin dergisinde görüntülerle beraber yer vereceğiz. Значи, при враќањето во Турција, во Анталија, ние веднаш ќе почнеме да убавините на Охрид да се емитуваат на нашата телевизија, а истовремено ќе на нашето списание исто така ќе имаме и надпис Охрид. Отлер најавија дека идната година од општинскиот буџет ќе бидат издвоени повеќе средства за организирање на ваква промотивна тура. Волонтерите во градинката Јасна Ристеска ќе добијат статус на временно вработени. Директорката објаснува дека сите воспитувачки имаат соодветно образование, а дел од негователките не се со соодветно образование, но тоа им го дозволуваат измените на Законот за заштита на децата, кои биле направени минатата година, како и Законот за јавни службеници.
Започна решавањето на статусот на волонтерите во градинката Јасна Ристеска. Директорката Розе Костовска вели дека од септември минатата година за потребите на оваа детска установа биле ангажирани 30 работници преку агенцијата за времени вработувања. Но откога агенцијата во јануари минатата година е изгубила лиценцата и изгаснала, работниците биле ангажирани на волонтерска основа. Од вчера започна постапката за повторно нивно времено вработување. Имаме потреба уште за некој, меѓутоа средствата се тие, не можеме да обезбедиме повеќе средства, но морам да го споменам тоа за повеќе. Во меѓувреме имавме конкурс преку агенција за администрација, така да неколку лица тука ќе се примат, неколку се примија преку македонски шуми, што значи дека бројот на вработени кои што се потребни за воградинка веќе е целосно решен. Костовска објаснува дека сите воспитувачки имаат соодветно образование, а дел од негователките не се со соодветно образование, но тоа им го дозволуваат измените на Законот за заштита на децата кои биле направени минатата година, како и Законот за јавни службеници. Според нив, негователка може да биде секој кој има завршено 4-годишно средно образование. На вистина има во градинката со различни средни образования, меѓутоа услов беше сите од нив да имаат лиценца, да се стекнат со лиценца која што треба да се стекнат најдоцна до 31 јули. Меѓутоа, ние на 1 февруари веќе полагавме за таа лиценца. Директорката кажува дека доколку некој од негователките не добие лиценца до 31 јули ова година, нема право да извршува ова дејност, но додава дека тоа нема да биде случај во оваа детска градинка, бидејќи веќе 90% од негователките се здобиле со овој документ. Спортски академии за ракомет и фудбал ќе се отворат во Охрид. Двете паралелки ќе се отворат во рамките на Средното гостителско училиште Ванчо Питошевски. Селекцијата на спортистите треба да заврши до мај, а за тоа ќе биде ангажирана комисија за избор на играчи составена од селектори од двата спорта. Од наесен две спортски паралелки за фудбал и ракомет ќе се отворат во Охрид. Паралелките ќе работат во Средното општинско училиште Ванчо Питошевски. Децата родени 1999-2000 година, кои активно тренираат во клубовите и школите за фудбал и ракомет, ќе може да се пријавуваат за упис во спортските академии. Најдобрите од нив ќе ги избира комисијата за избор на играчи, составена од селектори од двата спорта. Конкурсот за упис во средните училишта за учебната 2014-2015 година од Министерството за образование заврши. Со него се отвара можност во спортската академија да се запишат 60 на млади спортисти. Се планира да бидат запишани ученици од југозападниот регион. На товар на општината ќе бидат хонорарите за лиценцираните тренери од фудбалската и ракометната федерација на Македонија. Двајца тренери ќе бидат ангажирани во наставниот образовен процес за овие ученици, кажува Томе Џамтовски, портпарол на општина Охрид. Интересно е што учениците од овие спортски паралелки ќе може без пречки да преминат до другите средни училишта во случај ако сакаат да ја прекинат наставата во спортските академии. Наставните програми за овие две паралелки се така концепирани што децата можат во втора година или на полугодие несметано да се префрлат и во друго средно училиште. Значи не мора да останат до крај само со оваа спортска димензија. Значи ова е средно училиште кое ние се надеваме дека ќе од кои ќе произлезат варни спортисти, меѓутоа велам дека наставната програма е така концепирана што е компатибилна со сите други средни училишта во Република Македонија. Паралелките ќе се отворат во рамките на Средното гостителско училиште Ванчо Питошевски, а учениците кои не се од Охрид ќе бидат сместени во ученичкиот дом. За потребите на наставниот процес ќе бидат ставени на располагање двата спортски објекти, јавното предпријатие Билјанин извор и спортската сала Тодор Александров во Велгошти. Децата од Основното училиште Христо Гузунов желни за настани од културно-уметничкиот и спортскиот живот. Доказ за тоа се денешните настани, одбележување на деновите на франкофонијата и посетата на македонските ракометни репрезентативци во нивното училиште. Основците од Христо Узунов го одбележаа месецот на франкофонијата. Традиционално трета година поред учениците неуморно работеа на подготовките по повод одбележувањето на овој ден, вели наставничката по француски јазик Билјана Трајковска. Директорот пак Тони Симоновски потенцира дека обврска му е како прв човек на училиштето да реализира предвидената годишна програма, но исто така вклучил и вонредни активности како што е денешната посета на македонските ракометни репрезентативци.
Кај учениците има голема заинтересираност, значи успешно изведуваат еве 2 години, се надавам и годинава ќе ви се допадне нашата програма. Значи имаме повеќе музички точки, франкофонски песни, неколку песни од наши ученички напишани на француски јазик, ученички од 7 одделение, Симона и Анастасија. Понатака изведба на неколку евергрини француски, но и неколку кореографии на модерни, современи француски песни. Значи во нашето училиште веќе 8 години се изучува францускиот јазик и по повод тоа веќе 3 години традиционално ја одржуваме тој месец на франкофонијата со една прекрасна приредба која што се вклучени ученици од сите генерации во таа приредба. Секако дека и тука е неизбежен и вториот настан кој што ќе имаме на ретка можност да ги видиме нашите јунаци, нашите херои, ракометната репрезентација, дел од ракометната репрезентација на Република Македонија, која што учениците со нетрпение го очекуваат нивното доаѓање, така едно дружење и афирмација на ракометот во Охрид, бидејќи Охрид и постарите генерации знаат дека бил град на ракометот. Македонските репрезентативци пристигна со затоснување, како што изјави Златко Мојсовски и Госе Ойлески. Изненадени биле од атмосферата во училиштето по повод нивното доаѓање. Нивната порака е младите пред се да учат, да се занимаваат со спорт, за да не ги гледаме на улица. Па пријатно искуство да ти кажам, не очекуваме ваква посетеност на деца и ваков пречек. Фала прво на цело раководство на школата. Нас не е мило што седат звезди. Познати, али баш не е нас мило што одбихме денеска и што се надевам и во друга прилика би дошле, би прихватиле прилика да ви угостиме вас и дечињава. Чувството е стварно прекрасно, вака еден пречек од многу дечиња, сака да се слика, да автограми. Се надевам дека и голем број од овие дечиња ќе не наследат, ќе една школа ќе им сме ние како за понатака да играат, да се занимаваат со спорт и да нормално да не заменат во ракометот. И покрај тоа што македонските ракометни репрезентативци пристигна со задеснување, во основното училиште Христо Узунов еуфоријата кај децата не згасна. Тие со нетрпение ги пречека, се слика со нив, а не изостане и делењето на автограми. Инаку, репрезентативците на подготовките во Охрид се чувствувале пријатно. Велат дека имало добри услови за работа, одлична сала, воздух чист и здрав. Граѓанската опција за Македонија Гром на митингот синоќа го представи кандидатот за председател Зоран Поповски. На Охриѓани Поповски им порача дека е време за промени на политичката сцена во Македонија и решавање на реалните проблеми на граѓаните. Живееме во време-невреме, време на постојани препукувања и расправи. Луѓето веќе заборавија на својата екзистенција, слушајќи ги постојаните препукувања на политичките титани, кои што ги окупираа медиумите. Не можеме глава да дигнеме од пресконференција, од сообщенија од кои се изведуваат само лоши зборови. Ајде да се свртиме кон граѓанските вредности, кон луѓето, да се обединиме околу решавање на клучните проблеми во Македонија, а тоа се сиромаштијата, невработеноста, достоинството на државата, влегувањето на Република Македонија во ЕУ и НАТО и кон подобра живеачка. Тоа е нашата нова понуда на овие избори, рече Поповски во синокешното обраќање пред Охриѓани. Кандидатот за председател на Гром кажа дека доколку ја добие довербата од граѓаните, ќе се спротистави на трошењето буџетски пари за непродуктивни проекти, како што е тој кој се реализира во главниот град. Можам одовде да ви ветам дека веќе нема да дозволам ниту еден буџет во оваа држава да се реализира со така предвидени пари кои што ќе се трошат на споменици, фасади, тркала, врби и други глупости. Сакаме да се свртиме кон луѓето и нивните проблеми, сакаме да вложуваме повеќе во нивниот стандард. На митингот пред присутните се обрати и лидерот на Гром Стефче Јакимовски. Тој упати силни критики кон двете најголеми партии во државата. Рече дека во земјата е подобро да има поголема политичка понуда за граѓаните да имаат избор. Ние сакаме да понудиме решенија, сакаме визии, нови опции за Република Македонија. Сакаме во оваа политичка трка да трчаме па макар и позади нив. Никого не сакаме да сопнеме, но треба да знаа дека нашите батерии се полни како никогаш досега, а тие се умор од ветувањата и од политичките промашувања и дека нашето време доаѓа, рече Јакимовски. По нашата држава чувствуваме кај граѓаните страв. Нека извинат, ама ние во 92 година
не гласавме за слободна, самостојна и независна Република Македонија, за да се плашиме од собствената власт. Ние сакаме власт со која што ќе се гордееме. Ние сакаме власт со која што ќе ја почитуваме. Секоја власт, ако прави добро на граѓаните, ќе биде почитувана и ќе биде поддржувана од страна на граѓаните, од страна на народот. Нема зошто граѓаните да се плашат. Ние таква власт не заслужуваме. Затоа тргнавме, за да ги охрабриме граѓаните, да ги охрабриме да знаат дека има сила која што се организира и која што сака да ги организира, за да може да настанат промените во Република Македонија. Лидерот на Гром Стефче Јакимовски и кандидатот за председател Зоран Поповски во своите обраќања се изјасни и за надворешната политика на земјата, притоа истакна дека не се подготвени на промена на уставното име на државата. Низа критики на адреса на СДСМ беа упатени на денешната пресконференција на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Охрид. СДСМ преку Охрид покажа како не треба да се води еден град, како за СДСМ се битни само личните интереси, како СДСМ нема капацитети за квалитетни дела, кажа на денешната пресконференција портпаролот на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Никола Митрович. Нанесувањето штети на општеството СДСМ сака да го прикаже како државност, немањето на ниту една идеја и проект да го прикаже како напредок, обвини Митрович. На граѓаните на Охрид доста име од неконструктивноста, незнаењето, немањето програма на СДСМ, доста име од промоција на задолжување како вредност која усоврши СДСМ во Охрид, промоција на расипништво како главно дело на СДСМ и немањето на трошка грижа кон националните интереси, што, за жал, со конкретни дела го покажа СДСМ, но посебно и нивниот кандидат за председател. Охрид е град, а охридјани граѓани кои знаеле и знаат да ценат кој каков однос има кон нив. Затоа, оние кои ми ја нанесува најголемата економска штета и штета врз достоинството на Охрид, немаат лице во Охрид да бараат поддршка, затоа што сета поддршка што ја имале, ја потрошија за своите интереси. Охридјани јасно е дека нема да дадат поддршка за СДСМ, кој е символ на 8-годишното руинирање на Охрид. Доколку сакате да ги слушнете најновите информации од светот на филмот, проследете го новото издание на емисијата Филмско око, кое следува веднаш по Дневникот. Кратка најава за содржината од авторот и водител Гјоко Симјановски. И денешното најново издание на емисијата Филмско око ќе донесе голем број на информации сврзани за збиднувањата во светот на филмот. Ќе започнеме со неколку филмски вести, за потоа да продолжиме со американскиот топ 5 и филмот кој што љубителите на седмата уметност ќе имаат можност да го погледнат во Центарот за култура Григо Прличе веќе од наредната недела. Во оваа емисија поместуваме и два специјални прилози. Едниот е именуван како хотелите како филмски декор, а вториот е посветен на 60-те години од премиерното прикажување на филмот Повикај го М заради убиство на познатиот режисер Алфред Хичкок. Следуваат вестите од светот. Германската фоторепортерка Ања Ниндрингхаус била убиена, а канадската репортерка Кети Ганон ранета, откако денеска врзнив било стрелано во источниот дел на Афганистан. Новинските агенции јавуваат дека тие работеле за агенцијата Associated Press и се наоѓале во провинцијата Кост, кога биле нападнати од човек облечен во афганистанска полициска униформа и оти репортерката била во критична состојба. Ања Нидрингхаус беше единствената жена во тимот кој во 2005-тата ја доби Пулицеровата награда за фотографија за следењето на војната во Ирак. Товарен брод со 16 членови на екипажот од Северна Кореја потона во близина на брегот на Јужна Кореја, а досега се пронајдени телата на две лица. Портпарол на Јужнокорејската крајбрежна стража изјави дека тројца морнари се спасени и дека се уште се трага по 11 исчезнати. Во потрагата учествуваат 12 бродови помогнати од хеликоптери и цивилни товарни бродови, но акцијата е отежната поради високите бранови и силните ветрови. Потрагата по исчезнатиот малезиски авион во водите кај брегот на Австралија
Од денеска се одвива под вода, а по прв пат е испратен високотехнолошки локатор на црната кутија, кој припаѓа на американската морнарица, бидејќи батеријата во кутијата со податоци од кокпитот наскоро ќе се истроши. Австралиските власти соопштија дека локаторот ќе го влече морнарички бротиот и неговиот обсек на потрега ќе изнесува 240 км. Во понеделник ќе измина точно 30 дена откако комуникацијските системи на авионот престанаа да работат, а тој се изгуби од цивилниот радар помалку од еден час по полетувањето од Куала Лумпур за Пекинг, ноќта на 8 март, со 239 патници и членови на екипажот. Црната кутија е опремена со локатор кој емитува сигнали кога се наоѓа под вода, но неговата батерија трае само околу 30 дена. Американскиот председател Барак Обама потпиша закон за милиарда долари кредит за Украина, со кој се предвидени и директни санкции за одделни личности во Русија поради припојувањето на Крим. Некои конгресмени побараа Обама да презеде и други мерки, вклучувајќи поголем извоз на газ во Европа. Американскиот председател по потпишувањето на законот се сретна со лидерите на Конгресот за да им се заблагодари, но истовремено апелираше тие да одат чекор натаму и да ги усвојат измените во Меѓународниот монетарен фонд. Турскиот суд донесе одлука за симнување на забраната за пристап до интернет страницата за споделување на видеоматериал YouTube. На 27 март турската влада нареди да биде блокиран пристапот до YouTube. Вчера турската агенција за телекомуникации ја симна забраната за пристап до социјалната мрежа Twitter откако уставниот суд во средата донесе одлука дека забраната ги нарушува слободите на граѓаните. Турскиот премиер Реджеп Тајип Ердоган денеска ја критикуваше одлуката на уставниот суд за симнување на забраната за пристап до социјалната мрежа Twitter. Ова е се во првиот дневник. Ви благодарам на довербата. Пријатно.